Нелегалниот приклучок поставен во системот за водоснабдување во Гостивар, кој се истражува во рамки на случајот со загадувањето на водата за пиење, не се наоѓал во санитарно-заштитните зони и не бил опфатен со важечката дозвола издадена од Министерството за животна средина и просторно планирање. Директорката на инспекторатот Ивана Гиновска изјави дека приклучокот бил поставен околу 800 до 900 метри подалеку од последната точка опфатена со дозволата за водоснабдителниот систем. Измена која планира да ја направи јавното комунално претпријатие Гостивар или било кое јавно комунално претпријатие, треба првин да поднесе барање до Управата за животна средина, сектор води, тие да го разгледаат тоа и истите да дадат или одобрение или пак одбивање, нели? Затоа што се работи за цевковод кој служи, нели, за вода за пиење, тука треба да станува збор за исклучително санитарни услови. Такво барање, значи, ние во Министерството цело време сме координирани, до денес не е пристигнато во Министерството. Забраната за користење на водата од гостиварскиот водовод за пиење и подготовка на храна останува во сила, се додека лабораториските анализи не потврдат дека е безбедна, нагласи директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, Оливер Миланов. Тој објасни дека само три дена пред да се открие дека гостиварци пиеле вода загадена со фекалии, Институтот за јавно здравје во Гостивар доставил извештај дека водата е безбедна за пиење. За да се спречи поголема опасност за населението од овој регион, Агенцијата за храна и ветеринарство веднаш издаде време забрана за употреба на водата за пиење, тоест решение. Во текот на вчерашниот ден, активностите беа значително проширени, при што инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство земаа дополнителни мостри, и тоа од повеќе места од водоснабдителен систем, вклучително и од јавни установи, градинки, угостителски објекти и други кои ја користат водата од овој водоснабдителен систем за пиење и за подготовка на храна. Министерот за животна средина Мухамед Хоџа истакна дека локалната власт е првата линија на одговорност. Furnizimi me ujë të pijshëm, mirëmbajtja e sistemeve të ujësjellësit, grumbullimi dhe trajtimi i ujërave të zeza janë kompetencë e komunave dhe ndërmarrjeve publike komunale. Pushteti lokal, të nderuar, është linja e parë e përgjegjësisë për funksionimin e sigurt të këtyre sistemeve, si dhe për vendosjen dhe mbrojtjen e zonave sanitare mbrojtëse rreth burimit të ujit. Инаку, бројот на лица кои побарале лекарска помош поради стомачни проблеми, диареја и покачена температура во Гостивар надмина 3000 пациенти.